Кокава држава е Косово? Поголема ли од Македонија? Па системот е изградено странци. Кокава држава е, не знам, еве Словенија спомнав. Друг менталитет. Кокава е? Близки се до Италија, не се до Бугарија. Да, до тоа е. До тоа е. Не, не, во Косово на вистина, она базаментот на држава, така да кажам, базата. Темелот е изградено странци им го ставија и функционира, не знам до кога, ама функционира затоа што се што ќе останеш на Балканци не трае, ама и другиот дел има многу јака диаспора, сите се надвор и има еден таков менталитет што доаѓаат и инвестираат во Косово. Сега не знам како тоа е изградено, како е изграден тој менталитет. Ти сега имаш младина кој што вика ќе исхочам, ќе искинам пасошот, не се враќам веќе, до толку е дојдено. Таков е изборниот модел кај нас. Посилниот секогаш собира се на крај. Да. И тоа, мислам дека тоа е клучно. Ако сакаме да започнеме со промени, отворени лист, една изборна единица. Еве. И ја ќе гласам за тоа што сакам да гласам. Апсолутно. Сега, не знам, еве левица представува некоја друга идеологија, друг концепт има. Левица има најблиска идеологија од Албин Курти. Ја са, тоа само да те тоа тоа го зборавме. Не, се. Седи. Албин не опасиев, не, не се дал. Тука се негде. Не бе брат, остај се немој. Како не се? Друго ниво. Исто идеологија. Сад и нивото ја не зборавам нивото на политичка наобразба или не знам, снаодливост во политика да. Или еве историјат, Албин Курти има голем историјат во политиката во Косово. Така. Дури пред Косово да е држава. Да, да, учеше так. Од Адем Демаќи. Така. За Адем Демаќи слушав со улицата во Чај. Ама сам да кажам дека од тој аспект да габарит политички во смисла историски габарит има поголем Албин Курти од Апасиев, ама идеологијата им е таа. Ма види, тоа ти го зборам сега. Левица различна од другите партии сега во сите аспекти, затоа што не е како сите. Па се како се има луѓе Харадина таму и, што и Хашим Тачи беа ВМРО СДС, се појави Курти. Така. Ама де, не, луѓето се млади, се имаат да не знам дали смеам да се изразам така. Смееш. Да. Имаат муда. Да, искуша да го кажат тоа што го мислат. Сега многу македонци го мислат тоа што они го зборат, ама не смеат јавно да го кажат. Што кој знае во може би ја како албанец ќе гласам за нив, ако има отворени листи, ако мислам дека тој најдобро ќе ме представува и ќе работи за интересите на таа група кај што живеам јас, ме разбираш? Да. Така се прво поделени. Прво да се смени менталитетот, мислам дека ние како медиуми треба да работиме прво да се смени менталитетот и начинот на гласање, на размислување кој излагаш на избори. Излагањето на избори треба да биде да го гласам ова што кажат и тој што најдобро мислам дека ќе ме представува. Така, па ја не можам... А не да гласам за некој. Како што... да гласам ја после 4 години ќе видиме за кого гласам после. И кога се отворени листите, друго е, ќе се намали овој политичкиот пазар. Ја ќе ти дам два претеника, ти ќе ми даш, може да го условуваш, ти ќе му решиш партијата, ти го даде мандатот, те стави на листа втор, да. Трет те стави. Не е битно, отворени листи, не е битно. Разбираш, отворени листи, да. Со години, пример, Албин Курти, кога не беше на власт, е најгласан. Да. Што значи дека вреди. И ти одма ќе ти искочи човекот кој што треба да биде лидер на оваа држава. Отворени листи, ако си цело време најгласан, веројатно има нешто во него. И треба да му даеш шанса, и ја му дадоа. Са цело време најгласан и дојде времето кога ги утепа, отиде над 50%. Еве сега имаат овие левица поднесено услов, затоа што треба две третини за да се изгласа овој новиот закон за... нов закон за... реорганизација на владата, за да се стават новите министерства, условот е, имаат 78, им фалат 3, условот е левица, викаат, ке гласаме ние за тој закон, ако вие гласате една изборна единица. Не може да се пазариш во ситуација кога мнозинството има над 70 пратениците, ке ги избоксуват, ке ги најдат. Ја мислам да ке се изгласам, нема да го поднесат, они ако знаат дека нема. А кој би гласал сега? Кој пратеници би биле тие? Тоа ме интересира, интересно ке биде. Кој што во МРО, затоа и ке одам сега у собрани. Знаеш што, имаш информација дека тој нели добија се само уште еден пратеник, дека тој веќе има договор со ВМРО, се не сакам имиња, се подразбира за кој се разбира. Да. Мислам дека од се само ќе има еден. Тоа е еден. Е па едниот, тој ме интересира кој е. Уште двајца? Уште двајца, да. Тројца треба да има вкупно. Ковачевски, бе. Ако види, ама реално да правиме обет, ако се паметни и ДУИ и СДСМ би требало да го подржат законот. Од проста причина што опортуно, окей, вие гласате, 4 министерства плюс, ќе добиеме и ние кога ќе бидеме утре власт. После 20 години. Викаш после 20 години? Не, вака. Мислиш дека после 20 години ќе дојдеме? Не, не верувам, ќе има големо разочарување, ама види, не, нема многу,
ки видов кандидатите, тие што јавно веќе нели кажа Филипче по овој што беше директор. Јован Деспотовски, Филипче, Славјанка Петровска. Уште една припатена назад. Уште 20 се таму. Тешко. Битус. Освен Филипче, реално не гледам лидерство таму, посебно Деспотовски треба да расчисти со минатото прво. Се согласен. Како се раководеше со агенцијата, затоа што и таму има многу, се не се јавуваат луѓе, не кажуваат. Работевме на теми за како се викаше? Фонд за иновации. Не фонд за иновации, директно во ТИРС беше, да. Работевме на теми, не успеавме да ги завршиме до крај, мислам дека може да ги завршиме. Така да тие дилеми што не се појавиа таму, сега човекот така остане председател на партија, мислам дека ќе има, може да има, сега не сакам да преудисирам, ќе има хипотеки, ме разбираш. Има големи хипотеки, има. Тешко е он да води партија. Се Филип ќе изгради не знам, има, мислам дека има изгради багаж во времето на пандемијата, стана многу популарен. И реално и таква е професијата негова, има многу контакти со луѓе. Веројатно помагал многу затоа што там му го овозможува професијата, некако се извојува од другиве, ама како што идат моабети, ве може фаворите овој Деспотовски, како што изборуваат. Ма и Славјанка исто, ама... Ја мислам дека Деспотовски и Славјанка се влезени во овој процес за да добијат подобри функции кога Филипче ќе биде председател. Добро, тоа е веќе. Мислам дека се влезе за многу... паза. Реалноста е дека Филипче, се согласувам со тебе дека Филипче има најголем потенцијал да биде лидер на СДСМ во овој момент, помеѓу овој кандидати. Овој предлог, да. Помеѓу овие предлози. Или да се врати Бранко. Да се врати Бранко, барем ќе имаме интересно, ќе се случи нешто. А Филипче, мислам се согласувам со тебе дека има најголем потенцијал од понуденото. Така. Има и он хипотеки, посебно па сега, кога си на власт. Тетовската болница. Да, тоа треба да се расчисти, никако да се расчисти, ако ИРЛ го демонтира буквално. Му дадоа на тасна цел случај на обвинителство. Не за докторот од Тетово? Целиот случај. Па немаше таму и си испадна, не знам, човекот што нема врска, испадна крив, нема врска тоа. ИРЛ го демонтираше тоа. Мислам дека нема потреба од судење. Пушти го. Не, ИРЛ предлог ова репортажа да беше тоа. Не, само пушти го документарецот, само да. Пушти го во судница и казни и чао пријатно. Тоа е поголем доказ од тоа, го демонтира буквално. Да. Само. Ќе мора да го расчистува тоа. Многу луѓе загинаа без врска, мислам. Треба да жалосна гревата и да, за да не се повтори, затоа што сите еден ден, во еден момент мора ќе се најдеме во таква ситуација. Не дај Боже, ама веројатно ќе се најдеме, години се. Еве сега да само ако Филип ќе биде лидер на партијата, мислиш дека може да направи во еден полумандат да ја врати партијата на победничка стаза? Не, тешко. Тешко затоа што се во тотален хаос. Тотален хаос. Таму посебно овој посебниот дел, не знам, сега не можам да зборувам за професионалните карактеристики на Ковачевски. Ама реално, за да се води партија која што е на власт, мора малце да се има и од друг аспект треба да си посилен, поставилен. Сакаше да наметне некоја си натрепартиска демократија, беше слободен и со нас новинарите. Пробуваше, знаеш, да покаже дека не е како со сите политичари, дека е различен, тоа не функционира кај нас. Ако председател не ги држи сите конци, нема, не можеш да поведеш на избори. Еве, сега само влезе во еден процес, во еден период кога целосно се одвои од базата, од членството, заборавија на на луѓето кои што им помагале, трчале и така натаму. Да, па баш за тој дел зборевме се. Не знам, некој си настан. Кам друже, извини, во време на Грујевски се знаеше кај треба да се обратиш. И да беше таму. Беше Грујевски, Сашо и уште и Мартин Протогер беше она по главните фаци. И тоа е тоа, тие одлучува за се. Мартин не бил никад главна фаца, па добро се, таму беше блиско до премиерот. А кај вас викам сите се шефови, шерифи се сите. Сите сака да бидат министри, сите сака директори. Не функционира тоа така. Да. Треба да. Нифим е тоа главниот проблем и тоа е тоа што ги собра луѓето, знам. Они... Не знам колку има влијание и ова со Бугарија. Мислам дека и ова со Бугарија нели се не, деси пред... Ова со Бугарија е, да речам,
пола-пола име, пола-пола и кај македонските гласачи, да речам, пола-пола е мислењето, не е толку. На сите анкети беше прашањето со Бугарија трето, да, четврто, да, пето. Значи не е тоа многу сензибилизирано, но најголем проблем на СДСМ беше апсолутно перцепцијата кој што се створи дека ДУЈ е владеачка партија, СДСМ е помал коалиционен партнер во и тоа имаше интересно. И на тоа се градеше кампањата на ВМРО, да, две години. Се копираше од левица. Се копираше од левица, да, и две години ја водеа кампањата ВМРО ДПМН. Така. Да, да. Измечарите на ДУЈ, измечарите на ДУЈ. И де факто ќе стигнеме до заклучокот од почеток дека овдека новите избори се гласаше против. Да, да. Албанизација на државата, па што викаше Мицкоски. Би исто како што се гласаше против ВМРО, а не за СДСМ од албанците 2016. Да. Никој не гласаше за СДСМ, гласаа директно против Груевски, се создаде таква енергија, ситуација, таква енергија и тоа, да, е тоа. Ама такви се малите држави, многу лесно може да се смени јавното мислење и да се сврти целата игра. Не е така, бе, брат. Не, Швейцарија мали... голема е, Словенија голема е. Во малите држави каде што народот е раскаран и не функционира ниту образование ни ништо. Мислам дека овие глупите што ја правеле тоа истражувањето за 81 IQ, мислам дека сепак е точно. Не, не знам, е до мала голема држава. И ние спаѓаме во тоа, тоа е тоа. Спаѓаме, сме дел од просекот, па не, јас сум само критичен. Така. Сам да ти кажам, мислам дека е до тоа. Не е до мала голема држава. Колкава држава е Косово? Поголема ли од Македонија? Да, ама системот е изграден од странци. Ама е, па сега, што се натикаш? Ама системот е изграден од странци. Кокава држава е, не знам, еве Словенија, спомнав. Друг менталитет. Лихтенштейн кокава е? Близки се до Италија, не се до Бугарија. Да, до тоа е. До тоа е. Не, не, во Косово, навистина, она базаментот на држава, тако да кажам. База. Базата. Темел. Темелот е изграден од странци, им го ставија и функционира, не знам до кога, ама функционира, затоа што се што ќе остаеш на Балканци не трае. Ама и другиот дел има многу јака диаспора, сите се надвор и има еден таков менталитет што доаѓаат и инвестираат во Косово. Многу, многу инвестираат. Така е. И се враќаат. Сега не знам како тоа е израдено, како е израден тој менталитет. Ти се имаш младена кој што вика ќе исклучам, ќе искинам пасошот, не се враќам веќе, до толку е дојдено. Ако кај нас продолжим, менталитет таков нема, кај нас е менталитетот друг. Не, не, бегат, навистина, вика, не се бегат, за да не се вратат. Да, затоа што кај бегат... нас се враќа печалбар од било каде, се враќа овдека, пробува да инвестира и прв што доаѓа да го посети е некој од политичка партија. Така е. Да му рече, добро, ќе ти ставиме ние тука дупот, ама дај од тие доларите. Така е, за жал така е. Епа, тоа е, тоа е менталитетот. Завчера не пиша исто за Охрид тема. Да. Му направиле не само што останал без својата парцела, туку сега има и не знам колку многу голем долг према адвокати и судски трошоци. Човекот, не знам, во тешка депресија, вика за овие пари цел живот сум работел во, би само во Холандија беше. Па ние имаме случај меѓу другото за Тирс. Не. Имаме случај кој што наш македонец странска компанија сака да ја донесе тука новиот лидер или потенцијалниот лидер на СДСМ го вика на ручеци, доручеци и така натаму, го вика све супер, види ни инфраструктурата ќе ти ја направиме. Од нас ти не мораш ништо, ама ќе даеш тука. Имаме и таков случај. Има јавна изјава таква? Не, нема јавна изјава. А, има, информирани се. Да, информирани сме. Да, не. Па не знам зашо кандидира за пресата, навистина. Па тоа е тоа. Тоа е тоа. Тера кампањата. Нема кај да ги троши пари. Тоа е една кампања кај направам. Не, не, исти, исти, исти случај, исти информации дојда и до нас. Сам малце. Еве види што ми викаат на пример овој пријателов од штабот на ВМРО. Извини. Продолжува. Мечка, Косово е најлошата земја во Европа, не се обидувате да го импресионирате Фуган, велеки дека Косово е одлично. Стефан, ти си бил бе брат у Косово? Дај брат, ќе те однесам. Кажи му, го знаеш? Не. Види. Следниот, не, не следниот, кога беше следниот, мислам дека е следниот викенд Sunny Hill фестивалот, го организира Dua Lipa. Имам VIP пас, ќе го однесам. Нека дојде, еве го поканувам јавно. Па ќе поразговараме. Dua Lipa ќе слушам. Не е Dua Lipa, она е организатор. А, она е организатор. Епа, чим не е Dua Lipa, не иди. Не, Dua Lipa, Dua Lipa ќе биде заедно со нас во VIP ложа, до нас. Ај, па, да, бе, со Dua Lipa ќе се слика.
Има боље? Не, брат, мислам дека одат многу напред и тоа е само до менталитетот. Прво треба, прво што треба да направи Стефан е, ако не знае да вози, да го однесе некој. Такси има. И мене не ми е, например, и ја не се чувствувам баш пријатно кога ќе поминам да. За ти дам, не знам, на Копаоник или... И у Приштина мал сум бил. И мене не ми е пријатно да, да си признаам дека Косово, колко е старо Косово? 20 години колко има? Се, кога без 2... Не знам сега точно. Колко држава? 15 години? 20 години? Толку, толку. 5-16 години држава, како ти кажам, е поразвиена. Не е поразвиена во апсолутна мера, ама има тенденција да не престигнат за едно 3-4 години. Што е најбитно, поразвиена е во овој демократски дел. Разбираш, таму се дебатира за се. Нема табу тема. Второ, тоа што имат отворени листи, ти можеш да бираш кој сака, кој са, кого сака за... На го судија. Го судијам. Со Бехтеленка тоа имаше врз. Да, го судија, да. Има таму. Мислам, не е сјајно, Балкан е, ама ако го спореди со нас, се расчистува, пример, убиство, не знам, за 24 сати го демонтират и испадна дека го нарачал сопругот, ме разбираш. Тоа да се деси кај нас. И тоа така, убаво испланирано, со многу кеш, многу пари. Да бе, да го гледавме, тој случај беше актуелен. Многу, многу брзо го расчистија, тоа кај нас те.